Најголемата грешка кај нас е што денешно време, ако некој ни кажи „Селам алейкум“, се прави дека муслиман е и ние мислиме дека сите се браќа, дека ќе ни да селам, дека ќе се декларираат како муслимани и ние мислиме дека сите се браќа и сите се наши сестри. А не размислуваме дека тие ни размислуваат лошо. Дека секој човек не е само да се декларира како муслиман, само „Елхамдулилах, јас сум муслиман“, а тој не ги исполнува исламските должности. Муслиман е оној кој што паѓа на седжде, кој го извршува својот намаз, кој практикува дела, кој се плаши од Аллах џелешануху, кој ден за месец пости, кој дава зекат, кој вистински се плаши од Аллах џелешануху и кој вистински човек е оној кој што не озборува еден на друг, туку си го гледа својот живот, својата фамилија. А не само да ги правиме сите наши браќа, а ова елхамдулилах муслиман е. Тој е муслиман, ама само со збор. Оти ако е муслиман, тој со дело и со практикување, тој нема да ве озборува, нема да ве вреѓа, нема да ве повредуват. Нема, ако со вас живее, јаде и пие, нема да ви ги вади вашите очи. Туку ќе биди верен и искрен човек. Затоа човекот треба да се чува и да се пази. Не мора да значи дека е човекот муслиман, дека не може да наштети. Пазете се, браќа и сестри муслимани. Пошто денешно време луѓето со верата и пари прат и со верата си играт. Тоа да ви биди јасно и гласно. Некои луѓе чита Куран, пари му зема на луѓето. Некои луѓе се декларираат муслимани само за име.